Прво се настаните на денот. Општина Охрид веднаш започна со планови и заложби за имплементирање на забелешките од УНЕСКО. Премиерот Заев ги разреши сите председатели на општинските организации на СДСМ. Охрид трејл подготвен да стартува со планинските трки на 60 и 35 километри. Под мотото «Од нас за нас» одбележан патронатот на економското училиште Свети Кирил и Методи. Започна гласањето во Европската унија за новиот Европарламент. Со дневникот започнуваме повременската прогноза. Следува ТВМ Метео. Зора ви донесува Метео на ТВМ. Денес во Охрид имавме претежно сончево време со појава на локална облачност со измерени максимални 21 степен Целзиусов. Во петок на Скандинавскиот полуостров, како и во поголем дел од источна и југоисточна Европа, нестабилно време со врнежи од дожд и ветер. Во останатите предели претежно сончево време со локална облачност и топло. Утре во поголем дел од Балканскиот полуостров ќе преовладува стабилно време со сончеви периоди и свежо за овој период од месец мај. Во јужните и источните предели на полуостровот нестабилно време со врнежи од дожд и ветер. Максималните дневни температури од 18 до 26 степени. Во Македонија во петок, во утринските и предпладневните часови не очекува стабилно време со сончеви периоди. Попладне нестабилно време со услови за локални врнежи од дожд кои во северозападните и западните предели ќе бидат поинтензивни. Минималните температури во пораст и ќе се движат од 6 до 15 степени, додека пак максималните дневни ќе бидат во опаѓање и дека ќе достигнат до 16, односно до 24 степени. Во Охрид утре предпладне стабилно време со сончеви периоди, попладне нестабилно со поинтензивни врнежи од дожд и доумерен засилен ветер. Утринската температура од 10 степени, а дневната до 18. Во сабота претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со температура до 21 степен. Во недела умерено облачно со сончеви периоди и максимални 23 степени. Во понеделник умерено облачно време со услови за слаб дожд и температура до 20 степени Целзиусови. Гледавте Метео во соработка со Зора. Со силата на своите раце, ние како семејство создаваме, решаваме, подобруваме и инспирираме. Го правиме светот подобро место за живеење. Веќе четврт век, ние произведуваме материјали за завршни работи во градежништвото. Ден по ден, година по година, камен по камен. Бекамент. Кармен Бау Центар, булевар Железничка, број 3 во Охрид. Викенд акција во Миса Маркети. Елефант переци 21 денар. Адитив против леки софт 59 денари. Екстра мейн печеница 299 денари. Фанта дуопак 99 денари. Батерии Панасоник 59 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети. Железарија Мајсторче на веќе познати локации на улица Питугули. Збогатена понуда за најквалитетна санитарија и опрема за бањи. Ви нудиме широк асортиман на рачен и електричен алат, бои и лакови, се од електрика, ХТЗ опрема,
Се за водовод и канализација, гипс табли, сите видови на лепила и глед маси, лајсни и дополнително голем избор на керамички плочки и ламинатни подови. Постојани сезонски попусти и акции. Гаранција за квалитет и врвна услуга. Железарија Мајсторче. Од сега, светски квалитет и кај нас. Имајте ги истите подни решенија како Икеа, Бурж Калифа и многу други познати објекти. Обложете ги вашите подови во индустријата, домакинствата, деловни простори и базени со производите на Латикрете. Епоксидни подови, полиуретан, полиаспартик, екогрин подови се производи кои се инсталираат за еден ден, лесно се одржуваат и се со неограничен спектар на бои и текстура. Контактирајте ја нашата техничка поддршка за да го изградиме вашиот проект. Латикрете, висок перформанс на подни решенија. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Општина Охрид веднаш започна со планови и заложби за имплементација на забелешките од Комисијата на УНЕСКО. Првиот човек на градот, Константин Георгиевски, вети дека со макотрпна работа нема да дозволи Охрид да го изгуби статусот на светско, културно и природно наследство. Интересот на Охрид ќе биде на прво место. Ако е потребно, ќе се рушат и сите дивоградби во крајбрежјето. После препораката на УНЕСКО Охрид да биде ставен на листата на загрозено културно наследство, првиот човек на градот заедно со службите итно започнаа со планови и заложби за имплементација на сите забелешки на комисијата со цел да не се дозволи градот да го изгуби статусот како заштитено културно и природно светско наследство. Извештајот на УНЕСКО е реален и ја отсликува состојбата на градот, но Георгиевски вината за состојбата ја лоцира во претходната власт. Градоначалникот најави дека веднаш започна отстранувањето на палмите вдолж градскиот кеј, што исто така беше една од забелешките на УНЕСКО. На нивно место ќе се садат автохтони дрвја, ќе биде воспоставен мораториум за градби во крајбрежјето, но за тоа прво треба законска основа. Во рокот 30 дена ќе биде изготвен регистарот на дивоградби. Воено најави дека ќе се издаде начин и за решавање на проблемот со нелегално изградените објекти кои ги има околу 500. Интересот на Охрид треба да биде прво место. Јас не сум присталица на репресивни мерки или на рушење, меѓутоа мора да воспоставиме еден систем на функционирање и да воспоставиме една процедура на носење на одлуките во однос на тој процес кој што е неминовно, се гледа дека ќе мора да пристапиме кон него, колку и да е тој непопуларен. Меѓутоа во соработка и со државните институции кои што дека ги спомнавме, кои што се надлежни за Охрид, и ние како локална самоуправа ќе пристапиме кон селективно, да речам, запознавање со секој еден случај кој што би бил предмет на таков еден процес, а потоа извршувањето на тоа мора да биде неселективно. Значи, мора ние случај по случај да го разгледаме и кога ќе пристапиме кон отстранување на диво изградени објекти, тука ќе има неселективност и никој нема да биде поштен. Една од забелешките е и минарето на Алипашината џамија, кое воено е дивоградба, зашто Георгиевски вели дека во тој случај локалната нема никакви ингеренции. Точно е дека не е издадена градежна дозвола и точно е дека не е во деталниот план не е предвидено минарето. Меѓутоа во услови кога
проблемот е надлежност на државните институции и во услови кога имаме ние договор за соработка помеѓу влади на две држави, тогаш апсолутно јас како градоначалник многу немам тука никакви ингеренции. Повеќе што станува збор за значи соработка меѓу влади на две пријателски држави. Георгиевски ги спомена и позитивните нотификации на извештајот од ЮНЕСКО, тоа е откажувањето од ски центарот на Галичица, експресниот пат Охрид Свети Наум и решавањето на Сатеска, како и расчистувањето на депониите. За решавање на нотираните забелешки од ЮНЕСКО треба да се донесе законот за управување со природното и културното наследство, кој се уште е во нацрт верзија. Според делот изработувачите, во него недостасуваат клучни одредби кои ги дефинираат надлежностите на градежниот инспекторат. За да може да се стави мораториум на градба и на легализацијата на дивоградби, мора јасно да се дефинирани надлежностите на градежниот инспекторат. Тоа го нема во законот. Дел од работната група, вработени во ресурните министерства и влада, ги отстраниле тие членови во предлог законот. Со тоа, самиот закон е мртво слово на хартија и несправедлив, појаснува Александра Бујаровска од невладината фронт во телефонски разговор со ТВМ телевизија, која лично беше дел од работната група во изработката на истиот закон. Дали Охрид и државата ќе се освестат и ќе ги преземат сите мерки за градот да го зачува статусот на светско културно и природно наследство, останува да се одлучи на 43-та сесија на Комитетот за светско наследство на ЮНЕСКО, што ќе се одржи во Баку, Азербејџан, од 30 јуни до 10 јули годинава. Се одложува подготвителната информативна сесија за нацрт извештајот за стратегиска оценка на животната средина од спроведување на планот за управување со природното и културното наследство во Охридскиот регион, закажана за 27 мај 2019 година во Охрид, соопштија денеска од Министерството за животна средина. За терминот на нејзиното одржување, јавноста ќе биде дополнително известена. Подготвителната информативна сесија се организира во согласно со препораките на Архускиот жалбен комитет и член 6 од Архуската конвенција за рано вклучување на засегнатата јавност во процесот на донесување на одлуката за планот за управување со светското природно и културно наследство во Охридскиот регион и има за цел запознавање на засегнатата јавност со процесот, податоците со кои се работи и документите кои се користат или секциите кои се подготвени, а за кои е потребно рано информирање на јавноста. Се разрешуваат сите председатели на општинските организации на СДСМ, вкупно 78, соопшти премиерот Зоран Заев. Тој додаде дека во првата половина на јуни ќе ги објават промените и во јавните предпријатија, министерствата и владата. Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, дозволете да искористам можноста да објавам почеток на промените кои што граѓаните го очекуваат. Синоќа донесов одлуки, денеска ред да ги споделам, ќе бидат изработени решенијата од страна на администрацијата во Социјалдемократскиот сојуз и во текот на денот ќе ги подпишем решенијата. Одлуката е се разрешуваат сите председатели на општинските граници на Социјалдемократскиот сојуз. Сакам да им се заблагодарам на сите за активноста, работата, служењето на граѓаните како представници на локално ниво на најголемата владеачка партија, на сите оние председатели на општински организации каде што се победи на изборите. Апелирам да бидат повторно кандидати, нека се кандидират на следниот конкурс кој што веќе уште едната седмица ќе биде објавен во постапка. Следуваат се следните чекори во делот на промените, како ќе се носат, така ќе ги објавуваме до граѓаните и до јавноста, токму преку вас медиумите, како што реков. Почетокот на јуни или првата половина на јуни ќе се случуваат промените во обществениот сектор, а тоа се јавните предпријатија, министерствата, владата и сите владени институции, а во политичкиот дел, во мојата политичка партија, таму каде што јас сум директно надлежен, а тоа во изборот на претседателите на општинските организации, одлуката ја донесов, синоќа ја соопштив на координација на колегите од раководството, заради тоа што тоа е мое право. Конечната одлука е токму таа. Сите претседатели на општински организации, ние имаме вкупно 78 претседатели на општински организации од 80 општини, се разрешени и веднаш органите и телата на
на партијата ќе донесат одлука за отпочнување на постапка за избор на нови раководство. Со разрешувањето на претставниците на општински организации паѓаат извршните одбори на локално ниво, заради тоа што тие се формирани на предлог на претставниците на општинските организации. Верувам дека сето ова ќе предизвика едно возобновување на севкупниот амбиент на луѓе кои што се доста експонирани, постојат за да бидат добра алка на премостување и решавање на проблемите на граѓаните, се со конечна цел сите да учиме од своите слабости и да бидеме уште подобри во периодот кој што предстои пред нас. Охрид трејл подготвен да стартува со планинската трка. Пријавени се над 150 учесници. Ке се трча низ одредени места во Националниот парк Галичица на 60 и 35 километри. На трката од 35 километри ке се приклучи и охридскиот градоначалник Георгиевски. Организаторите на Охрид Трејл и градот подготвени за одржување на новиот спортски настан кој ќе се одржи на 25 мај. Над 150 спортисти од 15 земји ќе земат учество во комбинираната трка, трчање и пешачење низ одредени предели во Националниот парк Галичица. Патеката е во должина од 60 км и 35 км, а стартот е од Свети Наум и Кампо Тележец, а ќе финишира на градскиот плоштад. На трката од 35 км ќе се приклучи и охридскиот градоначалник Константин Георгиевски. Овој настан, освен тоа што ги промовира и потикнува спортот, има за цел да ги промовира и афирмира природните убавини на Охрид и планината Галичица. Сметам дека настанот значително ќе придонесе за збогатување на туристичката понуда во нашиот град во текот на во насока на алтернативните форми на туризам и надвор од летната сезона. Бидејќи верувам во способностите и капацитетите на луѓето кои се вклучени во оваа спортска приказна, уведен сум дека Охрид Трејл ќе биде исклучително квалитетно организиран и дека ќе бидат земени во предвид сите современи стандарди и практики за организација на ваков вид на настани. Трејл трката е спортска дисциплина која во светот е во подем 15-тина години. Од 2011 година во Македонија се организирани трејл трки, меѓу кои Крали Марко трејл во Прилеп, Струмина трејл во Штип, Церепашина на Попова Шапка и Водна матка Скопје. Не можевме да ги одминеме убавините на Охрид и планината Галичица и скоро една година го подготвуваме спортскиот настан во Охрид, вели Дејан Крле од Сдруженијето Трекс. Охрид трејл е трка во планинско трчање. Планинското трчање представува спорт кој е мешавина од планинарење и трчање на долги патеки. Тоа е релативно нов спорт кој се развива во последните 15-тина години во светски рамки и има голем подем како во број на учесници на секој настан, така и во резултатите што се постигнуваат на трките. Спортистите ќе трчаат на големата трка 12 часа, а на малата 9 часа. За нивната безбедност ќе се погрижат 60 волонтери, меѓу кои и од службата за спасување на планина и од општинската организација на Црвен Крст. Настанот е во организација на Охридската асоциација за спортови, спорт за сите, сите за спорт и Сдруженијето Трекс со поддршка на локалната самоуправа. Под мотото «Од нас, за нас» денес свечено одбележан патрониот празник на Средното стручно училиште Свети Кирил и Методи во Охрид. Поетски творби, музички таленти и кратка театарска импровизација беа само дел од програмата на која средношколците неуморно работеа под менторство на своите професори изминатиот месец. Најдобрите средношколци, наградени од менеджментот на установата. Со богата програма составена од музичко-поетски точки, рецитали, кратка театарска импровизација, Средното стручно училиште Свети Кирил и Методи го одбележа својот патронен празник, а годинава темата на програмата беше насловена «Од нас за нас». Славица Костовска, директор на училиштето, истакна дека установата веќе 5 години функционира со ограничени средства и услови за работа, но дека со заложби на наставниците се прават обиди да се навлезе во најновите методи на воспитно-образовниот процес, а учениците се вклучуваат во современите текови на обштествениот живот и од нив се создаваат квалитетни личности подготвени да чекорат низ животот. Во врска со празникот на нашето училиште Свети Кирил и Методи, спремија учениците по нивни избор и помош на менторите, рецитации, драмска изведба, музички точки, а пак ние им спремивме за нивниот ангажман по фалници. Исто така ќе ги објавиме и наградиме сите ученици кои активно учествуваа во
општински, регионални и државни надпревари, секако со посебен нагласок на оние кои освоија некои места, а исто така ќе ги наградиме и оние ученици кои се многу ангажирани во училиштето, во активностите со училишната заедница. Мини-драмата на Словена како љубовта победува е една од точките на програмата на Патронатот. Тема на импровизацијата е секојдневниот живот, а пред се љубовните предизвици со кои младите се среќаваат. Драмата е импровизација, составувана според живењето на македонскиот човек во денешницата и живењето на младите. Ученици се вклучени повеќе од 15. Работевне кратко време, не можам да кажам дека е многу, бидејќи импровизација, бевме зафатени со други активности нашето училиште и затоа на брзина ја спремавме драмата, ама мислам дека ќе биде успешна, зашто им одговара на менталитетот, на животот, на она што тие го живеат. Ученичката организација при Средното стручно училиште Свети Кирил и Методи во рамки на проектот имплементација на правата на децата и донесувањето на одлуки долго време соработува со невладината организација Младински совет од Охрид. А ова училиште веќе може да се каже дека е едно од најдобрите. Значи нивната ученичка организација, нивните активности, нивните програми веќе успешно продолжуваат со нивната активност во процесот на донесување на одлуки. Од менеджментот на образовната установа додаваат дека потребни им се повеќе простори, кабинети по природни науки, за здравствената струка, но и за економските предмети. Што се однесува до наставничкиот кадар, тие се доволно екипирани, но затоа пак има недостаток кај административните служби. Корисниците за социјална помош, постојана парична помош и невработените се излажани. Упатија обвинување од Обштинскиот комитет на ВМРО од ДПМН е до СДСМ и градоначалникот Константин Георгиевски на денешната пресконференција. По објавениот јавен повик во јануари за поднесување барања за субвенционирање на трошоци за комунални услуги, граѓаните се уште чекаат на таа мерка, истакна на пресконференција партискиот портпарол Перчо Божиновски. Зошто градоначалникот Георгиевски не обезбедува остварување на социјална заштита на охриѓани со мерките за субвенционирање на трошоци за комунални услуги за граѓаните кои се изложени на социјални ризици? Корисниците за социјална помош, постојана парична помош и невработените се излажани. Наместо 670 денари месечно за секој корисник на субвенцијата, тие добиваат исти сметки од јавните предпријатија како останатите граѓани. Ова ли е односот кој што го ветуваше Георгиевски за граѓаните? Скоро половина година ќе помине, а крајот на февруари заврши повикот за субвенционирањето на трошоците за комунални услуги, кој требаше да се однесува за периодот од 1 јануари, заклучно со 31 декември 2019 година. Со СДСМ и Георгиевски нема напред. Нема никакво покривање на трошоците за потрошена вода за пиење, за спроведување на отпад, за одведување на отпадни и атмосферски води, како и за плаќање на гробна такса. Градоначалникот Константин Георгиевски по повод 23. мај, Националниот ден на власите, упати честитка до припадниците на влашката заедница во општина Охрид. Дозволете во мое лично име и во име на граѓаните на Охрид најискрено да ви го честитам 23. мај, Националниот ден на власите, и да ви посакам здравје, среќа и берикет. Влашкиот народ како посебен етнички, јазичен и културен субјект е од особено значење за влашката заедница, но и за целата македонска држава. Како нераскинлив дел од македонскиот мултиетнички мозаик, вие сте посветени граѓани на својата држава и на својата заедница. Благосостојбата и просперитетот на Република Македонија како наш заеднички дом зависи од сите нас, вклучително и од влашката заедница. Стои во честитката на градоначалникот Константин Георгиевски. На 22. мај 2019 година, во полициската станица во Струга, овластено службено лице од казнено поправната установа затвор Струга пријавило дека на 21. мај 2019 година, во 21 часот и 50 минути, од затворот избегал С.А., кој бил на издржување на затворска казна. Полициската станица од Струга презема мерки за пронаоѓање на затвореникот, информираат од СВР Охрид. Следуваат вестите од светот.
Денес почнаа изборите во Европската унија за нов Европски парламент. Право на глас имаат околу 420 милиони луѓе кои од денеска до недела ќе избираат нов состав на Европскиот парламент. Се избираат 751 пратеник на 5-годишен мандат. Први на ред да го дадат својот глас се граѓаните на Холандија и на земјата која излегува од Европската унија, Велика Британија. Утре се отвараат избирачките места во Ирска и Чешка, во сабота во Летонија, Малта и Словачка, а во недела во останатите 21 држава, меѓу кои и Германија. Секоја земја избира различен број пратеници во согласност со бројот на нејзиното население. Право на глас имаат сите полнолетни лица на возраст од 18 години, освен во Австрија и Малта, каде старосната граница на гласање изнесува 16, а во Грција 17 години. Пребројувањето на гласовите се врши во секоја земја посебно, но резултатите се чуваат во тајност се додека не заврши гласањето во сите земји, така да првичните резултати се очекуваат во недела во 23 часот. Британската премиерка Тереза Меј утре ќе поднесе оставка, објави весникот Таймс, цитирајќи извори од владата. Како причина за оставката на Меј се наведува тоа што не била прифатена нејзината позиција за тоа како да се реализира напуштањето на Европската унија. Според BBC и Daily Telegraph, многу поддржувачи на премиерката одбиле да ја поддржат откако таа им вети на пратениците дека ќе можат да гласаат за одржување втор референдум за Брекзит ако го поддржат договорот со Европската унија. Синоќа на Твитер својата оставка ја објави и британската министерка за односи со парламентот Андреа Литсом со образложение дека повеќе не верува оти владата може да го спроведе Брекзитот. Националистите во Индија остварија историска победа на изборите. Оваа победа ќе му биде поттик на премиерот Нарендра Моди во спроведување на реформите чија што цел е да се намали невработеността и сиромаштијата во руралните области. Околу 900 милиони индијци имаа право на глас на изборите кои се одвиваа во 7 кругови. Исцрпувачките избори траја 39 дена. Изборите се сметаа за референдум за Моди и Индиската народна партија, кој во предизборната трка имаше националистички тон во обид да ги добие гласовите на хиндуистичкото мнозинство во земјата, заземајќи остар став против Пакистан. Регионалниот водач на главната опозициска конгресна партија на Индија го призна поразот. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за првото издание на Дневникот. Ви благодарам што не следевте. Пријатно.